Почитувани граѓани на Република Македонија. Социјалдемократскиот сојуз го користи буџетот на општина Струмица за раздавање тендери на луѓе блиски до Зоран Заев. Зоран Заев и неговите наследници, градоначалници на Струмица, само на семејната фирма на Цветанка Иванова, Дикор ЦД Доел, дале над 1 милион евра, односно преку седумдесетина тендери од буџетот на општина Струмица. Бидејќи бев вчера прозван од градоначалникот на Струмица, ова што денес ќе го приложам пред медиумите, а можете да го видите и позади, подоцна нормално ќе ги доставам и до вас овие документи официјални. Ова се документи, почитувани, не извадени и измислени од Орце Ѓорѓиевски од ВМРО-ДПМНЕ, туку од страницата на Бирото за јавни набавки, од кои што јасно се гледа дека фирмата Дикор ЦД Доел, која што е сопственост, повторувам, на синот на Цветанка Иванова, а претходно на нејзиниот сопруг, од општина Струмица, во периодот од 2009 година до денес испумпала над 1 милион евра. Синот, почитувани, на Иванова, Зоран Иванов, кој е сопственик на Дикор ЦД Доел, е исто така косопственик на Омни градба заедно со Трајче Заев. Додека, почитувани, другите бизнисмени во Струмица, како што кажуваше Заев во снимката „Евро за Вицето“, плаќале по 1 евро од квадрат кај Вице рекет, некои се богателе од буџетот кој што го полнат и го полнеле струмичани години наназад. Додека обичните фирми требало да платат рекет за да добијат било каква работа, државна или општинска, бизнис партнерите на Заеви нижеле милиони преку јавни набавки и од обични административци, соработниците на Зоран Заев станале милионери со доделување набавки без тендери на нивните семејни фирми. Времето во кое Социјалдемократскиот сојуз го користеше буџетот за полнење на сметките на фирмите на луѓето бизнис партнери на Заеви, наскоро завршува, почитувани. Одговорност ќе има за сите. За сите кои ги злоупотребувале и функциите, но истовремено се богателе на сметка на нашиот намачен македонски народ. Доаѓа време за одговорност. Социјалдемократскиот сојуз, изминатиов период, покажа дека можат единствено повеќе криминал, можат повеќе корупција и можат повеќе порази за нашиот народ и нашата земја. Да ставиме сите заедно крај на ова виткање на кичмата. Време е Македонија да се исправи. Следува обновата во Република Македонија. Ви благодарам.